Добар ден, деца! Јас сум наставник Соња Дацева, предавам англиски јазик во Основното училиште „Борис Трајковски“ Моноспитово. Денес ќе учиме за искажување количество со how much и how many. Ученици, во нашето секојдневие ние се среќаваме со изрази кои искажуваат количество. Денес ќе зборуваме за how much, how many, a lot of, not much и not many. Многу ученици грешат каде се користи how much и how many. Па затоа денес ќе објасниме кога се употребува едното, а кога другото. How much и how many не можат никогаш да се користат со исти именки. Во ред, да почнеме. Со небројни именки или uncountable nouns користиме how much. Да видиме прво кои се тие небројни именки или uncountable nouns. Именките кои не можеме да ги изброиме се небројни именки. На пример, bread, леб, milk, млеко, water, вода, cheese, сирење. Ајде да видиме како правиме реченици со how much, а потоа да дадеме одговори во потврдна и одречна форма. Колку сирење има на масата? How much cheese is on the table? Многу. A lot of. Немногу. Not much. Колку млеко имате? How much milk have you got? Многу. A lot of. Одречна форма. Немногу. Not much. Значи, ако прашуваме со how much, и одговорот ќе ни биде во одречна форма not much. Во потврдна форма за многу е a lot of. How many? How many го користиме за бројни именки. Кога прашуваме со how many, вообичаено прашуваме со именката во множина. Затоа и сликичките кои што ги ставив, ги направив да бидат во множина, за подобро да се запомни. Tomatoes, apples, eggs, burgers. Еве неколку примери. Колку хамбургери има? How many burgers are there? Многу, a lot of. Немногу, not many. Колку домати имате? How many tomatoes have you got? Многу, a lot of. Немногу, not many. Колку јајца има во фрижидерот? How many eggs are in the fridge? Многу, a lot of. Немногу, not many. Ако приметивте, кога одговаравме негативно за how much и how many, одговаравме како што го поставувавме прашањето. How much? Одговаравме not much. How many? Not many. Додека во потврден одговор и за бројните и небројните именки е исто. A lot of. Еве краток дијалог како пример, а вие за домашно можете да напишете исто така еден краток дијалог. How many sandwiches are there? There are 10 sandwiches. Great. How much cheese is there? There is a lot of cheese. Good. How much juice is there? There is a lot of juice. Great. How many cakes are there? Океј, во ред. Благодарам. Се гледаме следниот пат.